И должен сте, јас сум неки, значи, да ја истам капава, затоа што не знам што почнав со капа снима. Така, луѓе, добро дојдовте во новото мим ревју. Многу, многу поддржувате мим ревју. Доколку сакате уште да снимам, оставите лајкче уште на почеток, да се знаете дека Никикс фамилијата сте најаки и хештег за да сте поздравени, пак ќе ги вратам поздрави, ако не поздравам во некое видео сум заборел или ми е тешко да едитирам. Едно сличе да ставам, тешко ми е. Да, да, прво фолоунете ме на Инстаграмов, затоа што греот е да не ме фолоуните. Така да, ајде да се префрлиме на дневна доза мимс. Да. Кога во соблекувална после физичко, тој што тренира кошарка ти објаснува зашто сте изгубиле. А дефинитивно е вака, значи, не мора да биде кошарка, значи, и фудбалче да е, истото е вака, ќе нешто ќе ти покажи. Ама, брат, јас стојам овде и ти треба да ги крениш рацете, да му даеш бананка, блокажа, глупости. Но, професорката се загледала негде низ прозор, јас. Абе, кажете нешто, кажете. Ау, цело време е вака. Значи, немам гледан ова, на среќа го најдов ова мимоеве и то. Јас после два тренинга во теретана. Ова цело време, значи, ти Ставрески, ова е за Ставрески, посебно, нешто се правервит само вака, нешто некои глупости. Fucking цело време. Ќе сватиш кој уствари ти ги создава сите проблеми во животот. Не, не, можда ќе биде некоја реклама за К15, ама реално не ме интересира. Кога твоите ти ги гледаат оценките после родителска. Ау, де, секој пат, значи, сериозно е секој пат вака, не мора да биде само за мои оценки. Посебно за тие што имаат полош просек, така да, реално е така. А, другар, ајде да почнеме у теретана да идеме. Јас, таја фаца. А, не е така, он, значи, они, као, тие, они, не е така, јас. Така е, провери. Они проверуваат, ок, така е, јас. Као, секој пат сум во право, значи, дефинитивно е така. Ова со колава ме повлече нешто. Кога имаш спиено само 2 сата и мислиш дека кафето ќе ти помогне. Дефинитивно си вака прекршен, нема што да излажам тука. А, кога ќе ја отвориш теглата ајвар што татко ти не можел да ја отвори. И ти, као, чекај, ши ти се дали не можеш да ја имаш, дали немаш толку сила? До ајвар. Значи, ајвар, ако за ајвар треба сите да имаат сила. Кога се имаш курвано и баба ти ти гледа на кафе. Добро, сепак не е за мене, би требало. Она кога ти пеат Happy Birthday, а ти си као, оваа фаца. Тивка училница, цревата и стомакот. Ти вријат внатре, значи ти вријат ко во некој казан, дефинитивно е вака. Она која со другарка го чекате совршениот дечко. Добро, не, не сум јас за ова. Добро, за женска да. Чепкалки за уши, не, не мора да користите, значи клјуч. Клјучот ви е правото место и време и секаде го имате, сфаќате, дали од дома, дали од, добро, од кола, па тешко. Значи, то, од се. И само фрц, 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 фрц си се направиш, нека ти цутин. Еј, папагал! Еј, папагал! Прекини, те сакам, прекини. Мајка ми, каде е мојот најубав син? Јас. О, дали каса? Не, но може да те повреди на друг начин. Она те сака само како другара. Па да, дефинитивно, нормално е да се повредиш ако некој не те, мислам да се повреди. Кога двајца шофери на ЈСП ќе се разминат. О, да. Брат ти, брат ти и ти сфаќаш дека си следен. А реално, да, зошто? Затоа што од еден на друг се префрлат и секој ќе, дали ќе смукат или ќе прави за јадење, морам да кажам дека е вистина. Кога сакаш да фатиш мува, дефинитивно или правиш вака, или нешто пробвиш, нели, нормално. И само пак ти зует овде, бз, бз, не те бива. Браво, не го бива. Добро, чаша скршена овде гледаме. Кога си за нигде, али пак успеваш да споиш крај со крај. Ау! Тригерет! Значи, тригерет е ова. Зошто? Затоа што реално си за нигде, знаеш дека си за нигде и пак ќе споиш нешто овде, гледате како што е споено. Опа, чекај овде да видиме. Весник, таблет, дедо. Не, ова е за Доналд Трамп, мислам, нешто. Ау, сериозно? Дали ова ви има текнато? Значи, секогаш постари луѓе, не знам зошто, ама го чувет вака. Далинсково. Не знам зошто, ама секој пат го чувет вака Далинсково, а дога нормално дека или поново, а постаро, на пример. Сега не знам што е фораво, дали со најлончево или без најлонче. Мада, јас секој пат сум го видел, да речем, дедо ми, еден друг в село, секој пат било така со најлонче. Скоро, скоро секој пат. Значи, не мора да ме фаќате за збор. Беше негде лето, јас, Instagram, Twitter, Snapchat, ова, SoundCloud, Netflix и YouTube. Па нормално, едноставно си ги поменуваш мрежите како што сакаш, затоа што Instagram некако ми е добро, Twitter не го користам, па ќе почнам некој пат да го користам, па на Snapchat ќе се префрлам и од на Snapchat на SoundCloud, Netflix и на YouTube, еве како што сум сега. Добро, луѓе, тоа би било тоа за ова видео, ставите лајк, значи, пред се, доколку можете да направите некој мимој за македонски јутубери, ќе ми биде чест да снимам. Така да оставите лајкче, оставите сабскрајбче, коментирајте нешто и ние се гледаме на следното видео. Јас бев Ники со Мим Ревју и ра па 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 и ра.